Другари, одма одиме второ видео. Ова стварно ќе гледам да е 15-ка. Пивото, за малку ќе заборавив да го отворам, сега да видиме дали ќе се проземаме со германско пиво. Иначе, ова царчето у подрумот, замисли си шо има направено, homeschool, нема одено на школа и у подрумот какви работи прави, треба да го разгледате. Типот шо има измислено, сите тие работи што сме ги играле по игрите, више се реалност и америчката војска ги има. Таман ако дојдат овие иноземните, да малку да има, да се тепаме и ние со јаки работи. Ненормален ме правеа, 11 години и викам, луѓе, не ми кажувајте за системот, многу добро знам, значи 50 држави, различни закони, уапсени се 7200 нелегални емигранти. Јас сум легално улезен, тука имате и легално улезени и нелегално улезени, нелегално улезени и легално улезени, да речеме, појма немат англиски, уопште никакво сообраќајни знаци немат. Калифорнија на сите имат дадено, замисли, возачки дозволи за корпоратските гиганти да си прават, нели. Камионите се движат, колку илјадници Американци или милиони ове се испотепале по патиштата, или се оставиле инвалиди, не се знае. На YouTube имате илјадници видеа, просто не може да ги прикажам, оти се стварно брутални. Ево, да овие изгубени случаи. Ниту англиски се понаучил по 15-20 години во Америка, то не е една година или две. Ти се 15 години више тука возат со тие возачки дозволи. Со истечени возачки дозволи, ја, со истечени, без никакви документи, без англиски и без да знаат правила. Значи, едноставно отиделе и возачки е дадено. Со никакво соодветно да положи. И јас се чудам тука, на пример, на автомобили какви лудаци има, оно, брат, почнав да истражувам тоа пред 11 години, викам, брат, абе, овие појма немат, викам, англиски, ово не е можно, разбираш. Доваѓа, нели, да речеме, по ресторанти, по пицери, гледаш ги по ово, нели, како прават муабет, нели, да речеме, у Мајами имаш повеќе контакт со нив, у Калифорнија сум бил, викам, брат, ове, те, викам, лудаци тука у оваа држава. Ја цело време ја кажувам вистината, бе, другари. Многу, многу ми се интересни, абе, ти ја напаѓаш Америка. Не, бе, другари, вистината е, вие тоа што не ги гледате информациите, као некој, као демек јас кажувам негативно и страшна работа било, не било секаде така. Абе, другари, вие лотарија на Македонија ли си играете? Лотарија ли си играете со животот, на пример, не било секаде така. Од дека знаете вие у која држава ќе идете, у кој град, у кое село, у која тука област, овие се на автопатите на секаде, другари. Човек камикази. Бујрум, дојдете, јас сум пресреќен да дојдете да успеете. Бујрум, бујрум, дојдете. Дојдете, братче, и да ми ја затворите уста. Дојдете, ајде у Америка да ве видам. Дојдете и да ве видам како нема може да си платите тоа таквото. Дојдете. Супер, дојдете, братче, и баш да ве видам. Гледај, со овакви ли ќе живеете, брат? Е. Немате возачка, немате право да полагате, со кој ќе се возите? Еве, ја кога дојдов во Америка, првите 3 години, требаше се возам со овие. Прв пат кога легнав во автобус, сега оваа слика беше. Ово беше, другари. И бездомници. И зашо Америка има, овакво, кажи го, автобуси? За овие да се возат тука по цел ден, гангстерите што продаваат дроги и чуда, и ќе го погледнеш само така напреку и ќе земат, ќе ти се соберат 500 души. Ево какви беа, у метрото у Њу Йорк, дека требаше да се возам и у автобусите, ево какви. Значи, ја кажав уште први ден, брате, или да земам, или некој, викам, да ме носе на работа, викам, тражев работа, дека, нели, ќе те носат на работа, или викам, ја, братче, ја немам улезено, другари. Ја у Мајами, единствената локација, Мајами, кога видов дека стварно беше сейф, Мајами е единствената точка и тоа само таа рута што ми се погоди, валјда Господ ме чува, гледате. Значи, таа рута, дека беше единствена рута у Мајами што сум видел да немаше проблем. Другите места дека требаше, ја кажав на овие луѓе, или ако сакате да работим, или викам, ми зимајте од дома, викам, на работа, иначе 3 години возачка не ми дава на мене. Значи, американците 3 години на мене не ми дава возачка, на мене, а у три држави не ми дава. А гледајте на овие, у Калифорнија на сите се давале за камион. На мене за кола не ми даваат 3 години. И тоа легално улезен со бизнис виза. 3 години не ми дава возачки дозволи. Тука уште малку да се тепав од три DMV. Три DMV е возачка дека се надува. Три. Од три или четири ми имат одбиено. Другари. И на крајот воената книжка, замисли си, заради воената книжка ми даде. И кога ги исплукав таму и усред центар сам ги плукал, нека извадат камерата, усред. У сред центар, брат, што сам пукал. Не постоја Македонец у DMV што се е драл, брат, ко ненормално. Кажуваат ми, фејк биле пасошите, фејк биле документите. Е, со какви изроди, брат, треба да се движите тука. Брато, не знам, немам му бројот да му тражам колку му донирав, да му тражам нешто на заем, брат. Утепане. Со голине, брат, саато, уште еден вика дека саато да не го продаде, не, брат. Едноставно тука не сам го, али не ти е лоша идејата да има кој да ми даде добра пара, да го давам и да купам. Нема. Кабело го продав, остана ми само ово, нема, немам што да продавам. Џојстик, ако сака некој 200 долари да му продавам, да ми купи крипто во Македонија, ќе му го давам, не знам. Не знам. Утепане, брат. Утепане. Ово ме прашуваат, брат, што да ви кажам? Ја пред 4 години викам технологија, технологија, 905 проценти. 905 проценти. Да земам да ми викам, купувајте, купувајте. Зашо ја викам? Луѓе, у старите видеа. Пролистајте надоле видеата, мож ќе си најдете нешто, ама не е финансиски совет, не знаеме. А го има. Има го, пред 4 години го има, другари. Пред 4 години. Идете ќе видите. Идете ќе видите, другари, има го Zcash тука у видеата назад. Ама не е како вие, почнува едно видео, гледа и ми пишувате коментари, може ли нови видеа за како да купам на Binance, како, че листајте малку видеата назад, зашо се видеа правени? Да седнам ај нон-стоп нови видеа да правам. Повторувам, например, некои работи, па ми пишуваат приватни пораки, брате, зашо ги повторуваш истите работи? Затоа што ми пишуваат приватни пораки и коментари. Пролистајте малку, ќе видите дека ги има тие работи, брат, спомнано. Не може сега да ви викам, ај, брат, купувајте Zcash, гледаш 4 години нигде го немаш. И во последната година 905 проценти. Зашо? Оти американците си знаат зашо ќе го користат. Јас зашо ја викам Bitcoin, Ethereum, Cardano. Шо е филозофијата, не може да разберам. Нови коини да сме најделе, да сме гледале, брат. Значи имаш сигурни Bitcoin, Ethereum, Cardano, шо у наредните 200 години ќе идат нагоре, брат. И ти тражите нови коини, брат. И че гледа една година и гледа 905 проценти, човече. Кој знаеш? Де едно видео да видиме? Е, ја го имам пред 4 години. Што ја кажа, луѓе, ово е некоја луда технологија. Еве го, 905 проценти. Викам, луѓе, ово Cardano у теорија на заговор некоја луда технологија. Сите го плюка, цел свет го збори. А викам, луѓе, ово биткоин нешто чудно се понаша. Еве го, браче, биткоин до мене се една година. Утепане. Луѓе, викам, Ethereum не, еве го, Ethereum има, дека имаше вакво. Биткоин е, че, удареме од германското пиво, тоа е за од Турци. Утепане биткоин, брат, требаше оваа година, по правилото требаше, јас затоа викав 30 проценти и 30 проценти, по правилото требаше биткоин да литне на 170 илјади и да замрзне. И после да литат ово, ама трачо, брат, со сите се кара, брат. Овие, гледај ги овие, па овие, па не знам, брат, овие да ги знаеме кои се, да земеше на безбол палка и буквално, чекај, ова, да земеше на безбол палка, брат, и рацете да ги скршиш, брат. Уидел Трамп у Кина, уидел низ Азија и леверидж, ајде, ќе лита. Дај, престанете да играете више, брат. Ја не знам тие, брат, колку, одека ги има тие пари, брат? Абе, утепаа се со комар, човек. Не е дека другари нема да има bull market. Значи, овие стават дека тоа ќе лита многу. И берзите и ги соберат. Берзите продават. Нема да ги, не, луѓе, замислете си вие да имате берза, така ли? И замислете си 5000 луѓе да стават некои луди там милионски суми, дека тоа ќе лита нагоре. Значи, најнормално берзата ќе продае. Може ли берзата да изгуби? Да. Ако се покажат некои, појават некои китови и да искупат, да речеме, се живо од берзата што е играла да сруши, и плюс некои други да изнакупат, и да литне стварно нагоре, берзата ќе требе ем тоа што е продела да изгуби, да го купе на скапо, да ви го објаснам, ем ќе требе да исплате на тие што си играле леверидж за нагоре колку икс. Значи, може некој голем кит со 20 милиарди кит може така да ги собере, што нема да знаат дека и се оваквото раѓа. Со 20 милиарди може, знаеш, што тие иксовите сите кои ги испуне, може да го изгоре газенцето. Буквално сме ние ово, брат. Ово е најако такво. Ово не можем да ви го ставам за, не знам, маичка таква некоја со телевизор тука. Е, овоа па сакав да ви покажам, брат. Гледајте ова, брат. Во Македонија треба да го забранат ова чудо, брат. Ово е, брат, стрес, ово е чист сатанизам, брат. Значи, ние си имаме сурва, брат, че и сурва треба. Кога ќе дојдам во Македонија, ќе се ангажирам, брат, да се врне сурва, да се слае сурва. Одеше еден го се преправаше како поп, другите како чувари, разбираш, и чувари на, како беше поп, чувари, такви луѓе што е, да речеме, што го гонат злото со тропата на дувата и плюс имаше облач се, еден го облача како нешто, некое страшило. И овие го држа заврзано, разбираш, за злото да го најдеш, и одеш по куќите, собиравме оризови, бобови, раки, вино, месо, кој што имаше даваше, брат. Кој што имаше даваше за да му крене на брат. Шо, брат? Ово го надувам, кој ми беше пишал, славеш ли? Да. У Мајами беше една година интересно, ти у Мајами сум кажувал беше гейминг сектор. Шо, брат? Овие деца ќе имат цел живот стресови последици. Тоа е за тие што ме прашаа. Бина, овај, не, чекај, дека беше. Can't take it anymore. Mr. President, it's too much. And I'll say, no, it isn't. We have to keep winning. We have to win more. We're going to win more. We're going to win. We're going to win so much. You may Брат, even дај, get молим се. tired of winning. And you Брат. say, please, please, it's too Доста не спасува, брат, дај, окей. Доста патува, се и малку тука. Се и да крене нагоре утепане, брат. Утепане. Утепане, брат, знам, победиме. Утепане. Утепане, нема да може да имам Македонија компјутер да се купувам, немам кеш више, брат. Дај, доста победуваме, да земеме малку да идеме нагоре оти. Јас, шо кажав ја, луѓе? Шо кажав ја, луѓе? Април месец ќе се влечеме ли? Колку души ми пишавте у приватни пораки, место у коментари да ми пишете да има дебатата, у приватни пораки ми губите времето. Брат, тоа ќе биде, бе. Шо биде, другари? Брат, септември ќе лита. Брат, октомври ќе лита. Брат, на крајот на октомври ќе лита. Пишувајте коментари, оставете приватни пораки, више не ми враќам. Не ми го губете времето. Ово е активно, луѓе, направив видео, направив видео, еден саат е, оти, нели, кликнам овамо, намо, колку души го имат гледано, 21. Добро, додуша, валјда во Македонија уште спијат на работа, кој па на поле, кој на нивата, кој на розорката. Кој беше тоа розорка, шо беше, бе? Разорката, брат. И гледаш, македонски си го забравив. Знам, дедо ми викаше, ќе одиме на разорката, шо му значеше, на полето ли, на нивата, нешто треба, некој да ми пише од Оризари, кој имав дедо, Бог да го прости, не ебати машината, ебати, разорката, викаш, ќе одиме, ево, тоа ми некако така матно, не се сеќавам зашо ми викаш. Другари, избирајте акал. Гледајте ово тука да земете некој airdropче, да ги исполните сите овие чуда. 2825, брат, шо правам, ништо не правам, дига се. Че да изигравам нешто, да видам, ќе се дигне ли стотче нешто. Шо имам food, имам fuel, муниција, имам, ај муниција ќе ставам да се произведува, додека брмблям и да видиме колку се качи. Другари, е, Тоа по 15 минути минат кај мене како 5 минути. Пичко матер, ќе се извинени. Infinity, кој е follow back, па некои скемови таму. Ова убаво е кажал. Гледа го. No rate cuts, dump. Rate cuts, dump. Traffic increase, dump. Traffic decrease, still dump. Good news, dump. No news, dump. Bad news, super dump. Е па, брат. И кога ќе ме прашат, брат, зашо не правиш видео да трейтаме? И што треба да отворам, да не издупат и да затворам и да излегнеме надвор да се испотепаме. Ама шо е, викам, овие се другари манипулатори. Инвеститорчи, кратеш цигари, кратеш кафенце, кратеш тревичка, кратеш комар, кратеш спортска, кратеш облека, кратеш, одега знам там, кафана, кратеш скара, траеш си парите од комшијата на заем и купуваш. Не трејд, другари, нема, не може да трејдаме. Тоа трејд е science fiction. Трејд е многу тешко да се погоде, да се онаде. На Уолл Стрит е многу, еве, идете кај Варна школа, сапорт. Многу е полесно, верувајте, на Уолл Стрит, отколку тука. Многу е полесно на Уолл Стрит да истрејдате. Пошто да речеме Nvidia, Tesla, Palantir и кој беше друга, ги испозабравив, Boeing, да речеме, може да ги погодите зависно информации и да истрејдате. Тука може да ве соберат само. Тука може да ве направат царове, брат. Така правам оти овоа тука железото ми смета. Значи гледаш good Fed news, dump кредитно. Good China news, dump кредитно. Stock up, dump кредитно. Stocks down, dump кредитно. Take a shit, да, брат. Не знам стварно, брат, што да ви кажам. Погодив го, ја не се нервирам тоа. Са, да, ќе чекаме. Мен, ја се нервирам за другите, оти се ми пишат, брат, немам пари. И немам ја кеш, другари. Ја требаше оваа година, сум ви кажал, да идам да работам construction без спрема и ќе ви снимав, затоа купив камера. И да идам да работам construction, да направам 100 бона за една година, да речеме, ама heavy construction, нема ова тука смешно. Значи heavy construction, тешко, ризичен construction и сите да ги купев овие коините и да видиме колку пари ќе направевме. У тежок construction што спукаа се. Не знам дали камерите го надеам, ама ово беше некоја гуленица тука кај мене. Тоа е, треба тука да платам двајца со штитови да стојат, брат. Е, само што зборев, гледаш Nvidia, Samsung, Hyundai. Треба да проверам за Samsung се појави, не може да го најдам деко иде. За Samsung се појави, демек на волето што е Samsung блокчеин волет, на сите волети, дека ќе може да се прави стекинг на Ethereum ли беше и ми се изгуби тоа линко. А, овие не знам, некој ме праша, ја ги немам, другари, у Америка нема Binance. Многу да внимавате за Binance, у најави, да читате оти у Binance, на Binance берзата имате најави за проекти, најави за кои коини ќе се листат, кои коини ќе се тргат, кои коини да гласате да се стават, тоа многу да го внимавате, оти нем да имате некои там коини, шит коини, мит коини, што треба да се тргат да имате, да знаете што правите. Да ги тргнете на време. Ово нема лажа тука. Најискрено после ово тркалото, биткоин. Тоест огин, тркалото по биткоин. Амстердам. Шо? And peeling back the onion on who is allowing these dangerous individuals to get on our roads and get behind 18 wheelers. Во, ќе има, ја и викам пред 6 месеци, луѓе, одете да учите на англиски, гледај. Одете да учите на англиски, ќе има овакво, ќе има, гледај. Гледај, брат, ќе си возиш, ќе те утепат, бе, човек. Ќе те утепат, овие се ненормални, текстат, возат. Каде не знаат англиски, каде не знаат сообраќајни правила, дремат си, забележал сум, лепат ги мобилните телефони, ги лепат на волано, бе. Знаеш колку пати сум ги видел, на волано, го лепат и го гледаш така прави, брат, не гледа патове, човек. Брат, дронови има, полиција има, може да ги следат, да ги гледат, брат. Полиција немаме, човек. Кај нас фалат 3000 полицајци, замислете си. Не може да најдат. Не може да најдат. Све е на... Страшно, страшно. Страшно е, луѓе. Пишете на YouTube, да видите на ден колку има сообраќајки со коли, со камиони. Многу луѓе се издрогирани. Друго е да не знаат да возе. Многу луѓе се издрогирани, многу луѓе се пијани комбинација, многу луѓе се и не се за улица, разбираш. Тука на сите дават возачка, ти нема тротоари, нема блиски продавници, пешки доеш. Секој го следува возачка, брат. Значи, 80, 90 годишни бабе и дедоци возат, брат. Па кога ќе стаја таа наочарата, кога ќе ја видам, брат. Брат, ја нешто бив наочари да тестирам, та, ало, брат. Па и затемнени стакла, брат. Баба од 80 години, ало, ти сестро на млади години, ако не живеела со 80 годишни луѓе возат со затемнени стакла. И нелегално е, и викам, имам правено муабет со полицаец, вика, абе, казне ми ги, вика. Одлепи ми ја, вика, па стаат, платат си ја казната. Што, ка ми кази, бе, човек? Ка ми кази? На стари години забегават, брат. Внучињата, замислете си, да седам ја тука у Америка, ја станувам милионер, станам мултимилионер, фамилии, се живо, брат, тие деца ќе бидат изроди, брат, колку и да ги чуваш, богати деца тука, страшна работа. Да речеме, додуше тоа моето богатство, ја па шо лупам зелени, тоа е глупости, ама на колку си изложени, на колку лоши такво луѓе си изложени, не можеш да ги спасиш, човек. Ова е 7 милиона тука кај мен. Изложени се на, колку и да го чуваш, ќе налита на нешто што не треба. И да заврши факултет, и да заврши школување, што ја, на пример, не ќам, да речеме, ќе треба да живее у друга држава и ќе останеш сам, брат, ќе нема кој да те однесе до продавницата, ќе нема кој, и ја ќе бидам исто како тие старите. Ќе изветрееш на стари години и ти ги правиш истите работи, што се вика. Додуше ја нема лично да ги правам, ама познавам луѓе што ги прават, така да комшиите ми забегаа, сакам да ви кажам, Македонија можеш се уште да одиш пешки, брат. Градчиња, такви маленки Кокочани, ми на 200 години да станеш, можеш сам да идеш до продавницата, можеш сам да онајдеш, се некој ќе ти помогне. Тука луѓе е страшно, брат, страшно. Некој ќе ми рече, абе, зашо не доаѓаме да живееме? Ќе дојдеш да живееш една година, две, гледаш кај мене, 11 години, јас сум у истражување, авантуриста, сакав да истражам, да видам дали така. Еве, кажувам ви, луѓе, Америка не би препорачал и на најголемиот душман да дојде да живее и да има фамилија. Македонија, другари. Македонија. Памнете ми ја думата. Сите од Канада, Австралија, Америка до 2035 ќе бегат надоле и ќе плачат да купуваат куќи. Чекај, чекај, ќе видите. Памнете ми ја думата, никош не сум згрешил аналитика. Овоа јас се утепах пари давајќи за трансакции, сеа трансакциите паднаа кога више некој не го користи. И кои игри ги не играеме на Етериум? И паднало. Па никој не го користи. Ко сите беа на Етериум игри и литаше нагоре, тогаш што не го направивте? 100.000 долари сум дупката од трансакција да тестирам игри, зашо? За ниеден македонец да не игра. Абе. Гледај, брат. Гледај, ова е, кој ќе рече голем град, секојдневие. Другари, да, може да се деси, стварно, немој на секој дено, може да се деси, и гуми сум видел кои литат и цели делови литат од коли и све, да, ама другари, овие не знаат, овие англиски не знаат, не знаат сообраќајни правила. Страшно е тука, луѓе, верувајте, страшно. Е, заглави целиот компјутер. Кодови кои му требат на Стар Атлас, ви покажав како. Нема, другари, ќе чекаме. Овие ги направија пепел. Чекај, во вчера, нели го зборив, брат? Да. Зашо нема ништо друго, бе? А ова е, брат, разбраме го дека си во Етериум. И ја кажав на македонците да трупат Етериум. Гледај, брат, секој ден е, братче, грабежи, тепачки и убиства. Ама секој ден и у секоја држава, брат. Гледај. Не и се работе, бе, брат. Не и се работе. Не и се работе, верувате ли? Гледај ги, брат. Брато е цар. Тај па дека ќе бегаш, бе, брат, ти у Русија погоди да бегаш. Леле, у Њу Йорк, другари, не може да ги најдам тие оригиналните видеа, страшно, таму има и мртви. Како ги зацепи тоа? Њу Йорк е фактички е, на некои места, разбираш, нели, така по-вдлабнатина, човече, страшно, страшно. Абе, брато, ќе се направи цар. Па ја, скапе глава некоја. Венецуела ударат притисок, пробале се да го киднапират, замислете си, претседател на Венецуела, CIA е пробала да плате тај што му е пилот, не е ништо испаднало. Мислам дека Вагнер русите се таму и му кажуваат по шо како. Али ако нема воен удар од унатре да го предадат на американците, мислам дека ќе има голема инвазија. Ово чудо е страшна работа, ќе ни земе многу работни позиции. Брат. А, гледај, брат. Страшно. Нас у Мајами еднаш не беше поклопило вака, ја не можев да идам на работа. Има мртви, мислам, еден или двајца има мртви, пошто таму доле у бейсмент има многу луѓе што живеат и ударило ги, не може да излезе. Значи, под тие згради, да знаете, у бейсмент и таму живеат луѓе. Шо? Бро, нема, тие експерименти се луди. Сеа е интересно, ама за 5 години ќе плачеме, брат. Тоа не требаше баш да ми го покаже на видеото, да се надевам нема да ми го блокират. Ама бе, ништо нема, брат. Трамп е легенда, брат. I'm gonna finish answering the question. Pushing out policies that hurt us, and these policies are not even solving the problems. These policies are just creating chaos. No, ma'am. Okay, so again, I'm gonna finish answering the question, and then, you know, if I've answered all nine of your questions in less than 15 minutes, then we can keep on going. We gotta have a little fun, right? So here's the thing. I can believe that the United States should lower its levels of immigration in the future, while also respecting that there are people who have come here through lawful immigration pathways that have contributed to the country. But just because one person or 10 people or 100 people came in legally and contributed to the United States of America, does that mean that we're thereby committed to let in a million or 10 million or 100 million people a year in the future? No, that's not right. We cannot have, I'll go and finish. We cannot have an immigration policy where what was good for the country 50 or 60 years ago binds the country inevitably for the future. Другари, у право е, не може, брат. Еве, ја, на пример, одбивам амерички пасош, одбивам вакцинација, одбивам сите работи. По правило, треба да имаш пасош, треба да земаш тие вакцинации, треба да си плаќаш, ја немам здравствено осигурање, 11 години никош не сум имал здравствено осигурање во Америка. Никош не сум бил у болница, бил сум на прегледи регуларни, еднаш у 3 години и тоа е, брат. Тоест, два пати или три пати имам отидено така некако. Ниту еднашка, брат, бев само за прегледи да видам, разбираш, шо е. Ништо, тај доктор вика, брат, шо да вадиш? Што да проверам, брат? Лупа ми срцето. Киселини. Шеќер, мислам дека чувствував дека ми се врте свет. Киселини. Мислев дека срцето ќе ми излезе. Киселини. Значи, излечив си ги киселините, не дов го леко и комплетно сум први Македонец што сам, брат, што сум си излечил киселини и супер, ќе ви го продавам чајот. Кажав ви, ќе ви го продавам чајчето. Македонија, ич да не се секирате, кога ви го продават, купувате, кога ви дават без пари, се смеете. Муабето е, другари, сите легални улезени, нелегални, кои што немат документи, не планират тука да вадат документи, нема што да тражат тука. Така да ја уопште не се лутам, едвај чекам да си отидам, разбираш. Кажав, ќе дојдам, ќе седам, јас сум тука дојден да истражувам, да видам дали е така како што кажуваат. Видов дека е така како у теоријата на заговор што кажуваат, а не на вестите или ова. Тука луѓе здрави, кои дома Македонија, кога правам подкаст, не можете да си изфантазирате што се случува. GTA е ништо, брат. GTA сатанизам. Е вистинската приказна. На вестите ништо не гледате, брат. Ништо. Не може. Ако 15, 20 години е 7200, повеќе од 10.000, може 11.000 нелегални се возиле без англиски, без да знаат, значи возачка така само улавот на Без да полага, без да знае правила, без ништо. Така се возели на телефон со слушалка му кажуваат: „Ајде сега тука ќе направиш тоа, тука тоа.“ Замислете си. Замислете си па какви други работи има. Милиони луѓе имат исчезнато и не се најдени. Не само деца и жени, и мажи. Милиони. Зборел сум со полиција, полиција ми го потврдено тоа. Милиони. Native Americans, овие индијанците, илјадници, брат. Илјадници исчезнани и никош не се пронајдени. Ниту парче од облика, ниту тело, ниту коска, ниту телефон, ништо. Тоа е невозможно. Ниту едно животно не јаде облека и технологија, братче. Невозможно. Клучи од кола. Кој животно јаде клучи од кола, брат? И да ги изеде со изверение, ќе ги исфрли. Милиони деца, милиони жени, милиони мажи исчезнати и никогаш не се пронајдени. И тоа не се исчезнани само што се биле на хајкинг во планините. Дискотека, обичен бар, такси, на училиште, обична прошетка, исчезнани од сите можни локации. Не би сакале тука да живеете, брат. Верувајте. Ќе дојдам во Македонија, ќе расправам. Не дека нешто се плашам, не можам да отворам, пасош немам, не можам да отворам нов YouTube канал, тражат ми proof of address. Тоа е, другари, ќе си чекаме, кажав ви, bull market ќе има. Леле, брато од Ethereum ли е? Брато е. Верувам оти е русин, ДНК-та носи, иначе оваа утепа. Овоа едва чекам да го правиме у теорија на заговор овај дел. Ја не верував до пред 3 години. Не, не верував на тие големини, на пример. 20 метри, брато, 15 метри, од 10. Али дојдев до некои 3-4 метри, можно е, 5-6 многу ретко, многу се биле ретки, али од 3 до 4 се биле реалност. Замислете си. Крали Марко е бил 3,2 или 3,5 метри. Ама се крие. Че да не, нешто да ни скипа. Немаме ништо за крипто, бе, брат. Нема. Тоа е, другари, гасам тука и трупајте, само тоа ќе ви кажам. Трупајте дека кафе, цигари, спортска, нема фајде. Ќе има bull market, не се чаје плашете, ќе има bull market. Еј, брато, заборавив да го прочитаме. Ла, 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 ла. Гледаш цело видео и брато, значи, одеме јако, најако, one day we will, ќе се смееме, вика, на овие цени. Ја му викам, се ово манипулација, 100% ќе има bull market, тоа голем. 11 години следам драмата и он вика многу нормално, не сака да направиме пари. Брато многу добро размислува. Точно дека паника и секој да продаде, тие ќе искупат се, веќе еден драма. Брато вика, за тоа, ако се осеќаш притисок или искрен, или скршен де, не е крај, тука е почетокот на нешто поуспешно. Ја му викам, exactly, не знам зашо exactly, ја точно, ова е луда работа, што преведува. Спомни се тоа, остави од се вредни тие зборови, брат. Ја и планирав да те прочитам, ама финтата беше да не забравам. Гледаш, и сега забравив. Видиш, ако ми текне милиони информации, да ми се у главата. Брато е пишал, значи имаме прво мини bull сезона, проследена со, не е пишал, проследена со драма, долг и изморувачки мал bear со надеж дека ќе се оправи. Се тоа пред Black Swan настан, ковид, тарифи, за да ги убие сите соништа. Целосен рекавери на маркето, продолжен со лоу волумен, дека сите губат надеж. Единствен начин е да не го изгубите фокусот, животот секој пат ќе ве тестира максимално, до моментот кога ќе тестира вашиот карактер. Трето, тесто пред успех и повеќето луѓе наоколу само ќе го отежнат и ќе... Другар, да се потрудиш кирилица да пишуваш, оти на мене почнува латиница да ми станува тешко да читам. Ќе го отежнат и ќе всадат сомнеж. Исто така е два пати подолг отколку што беше некој време, што го прави уште полошо за луѓето кои што немат причина да мислат дека сме во бул маркет. Точно, брато, има такви едно 500 луѓе што мислат така ко тебе, така да поздрав до Васил Георгиев. Не знам од кој град е, брато, не пишува. Другари, не е лошо да се стават од кои градови сте, знаеш? Информации нема. И повеќе, брат, да споделуваш за Zing, Star Atlas, за да улезеш у airdrop. Чао, другари, и не забравајте, некои работи ви се на смешни суми. Нем после да речете, тука ја мислам дека со 100 долари компјутер може да се направи. Со 100 долари ќе може и кола можно да се купи. Ако не, овај бул маркет 2030, брат, мора да ја закачиме. Стотче од кафе, од цигари, од дискотека, од кафана, стотче луѓе тука, мислам дека ќе ви го смени животот. Ако изгубите, здраве, Македон, ќе правиме кафана. Чао.